Во градот се одделува атмосферската од фекалната канализација, тоа во строго централно подрачје. Ќе имаме ли многу работа ова лето? Многу работа, дури јас и повикав граѓаните да бидат малку стрпливи на таа работа, пошто тоа се 2 милиони 200 илјади евра грантот кој што го добивме од Сојузна Република Германија заедно со КВФ банка. Отпочнато интензивно да работи, компанијата работи на три проекти. Првиот проект беше улица Шишка со Вардарска атмосферска, се работеше на доле Белкамен со поврзувањето на зградите кај капелата атмосферска и сега се отпочна со една од најголемиот проект. Тоа е од капелата, значи по Вишесница, Митко Џемасилев, Јасмин и 7 септември до кејот, комплетна инфраструктура атмосферска, која што ја немаше до сега. Знаете, самата вода од Југ Комерс преку градско подрачје поминуваше. Да, имаше доста поплавување, нова канализациона, фекална и атмосферска линија со нови приклучоци. И на крајот ќе следи тампонирање и комплетно асфалтирање на сите овие улици претходно кои што ги спомнав. Тоа се три од осумте проекти кои што ги имаме од грантот 2 милиони 200 илјади. Значи, цело лето се работи. Па цело лето и не верувам дека оваа година ќе стигнеме сите осум. Остануваат Ваташа, Марена за завршување, негде кај Брушански мост, ми се чини, имаше неколку проекти, така да атмосферските води во Кавадарци и периферија ќе бидат комплетно решени.